παραχωτά.
вечерва се обидов да воспоставам линк прво со диаспората, имајќи факт дека ја вклучив диаспората од најдалечната држава во светот, Австралија, таму и Нов Зеланд, нели, Австралија, тој континент, па одиме Европа, па одзминуваме на Истривар, на Нјујорк и секако се враќаме од државата. Телефоните ќе бидат исто отворени, но одиме со Skype. Реков, ќе се представите. Затоа предноста во оваа емисија има луѓе со интегритет, со име и презиме. Анонимни не би прифат, како и секојаш. Вечерва Катев Тимова имам, директно од Австралија, Мелбурн, таму е некаде наутро околу 7-8 часот. 5 до 7 ќе ни каже господја Ката. Добро вечер или добро утро? Добро утро, добро вечер, поможе ви око Македонија, татковина моја. Душедачка, добро утро и благодарам што сте дел од гласот на народот, особено во насловот прашајте власта, прашајте опозицијата. Еве, вас ви дам прва можност да поставите прашања со ваш коментар. До кого би го упатиле вашето прашање и вашиот коментар? Пред се, срдечен поздрав од мене Ката Боркина Сотирова, Евтимова, родом од Претор Македонија. Поздрав до сите македонци ширум сиот бел свет, без разлика народна сфера. До сите учесници во емисијата Гласот на народот. Специјален поздрав до нашиот ценет македонец Ристо Поповски, дел од својот живот посвете за македонска вистина. Посебен поздрав до господин Слободан Томич. Благодарам. Телевизијски новинар, до вас господине. Благодарам многу. Благодарение на Господ. Благодарение на Господ. Се раѓаат родолюбиви македонци да афирмираат, да представуваат македонска земја, македонски род, народ, наше македонско битие. Зашто ние сме првнина, ние сме за родишот, ние сме коренот на светот. И не е битно дали сме, се викаме Срби, Богари или како било. Ние сме македонци, сршта ни е македонска. Благодарение на Господа сите тие работи, благодати. Благодарам за поканата да учествувам во програмата, да проговорам за мојата татковина. Да ви кажам наискрено, малку имам трема. Ослободете се, знаете зашто? Вие сте во својата татковина. Вие сте покрај вашиот народ, со вашиот народ, особено во оваа емисија која секогаш ве поддржувала. Господја Ката, кој е вашето прашање? Вашето прашање со коментар и до кого би сакале? Секогаш имам секогаш имам трема кој ќе зборувам за Македонија, секогаш имам некое посебно чувство. Поздрав до македонската политичка елита, порачка, првин порачка, после ќе поставам прашање. Македонската власт да ја чуват Македонија верно, чисто, со услов за сплотеност, не безусловно. Ако ја сакаме Македонија со услов, значи знаеме кај одиме, имаме план, имаме стратегија, имаме поглед кон идината. Безусловно, безусловно немаш ништо, не знаеш кај одиш и што правиш, секој човек. Да се заложат, да спечалиме света слобода, целокупна Македонија. Да не се држиме како да венци за сламка за републичето. Македонија не е еден грст народ. Македонија денеса која преброиме е преку 25 милиони жители. Не сиот свет, ширум сиот свет. Тие што се чувствуваат македонци. Кој е вашето прашање? Да. Кој е вашето прашање? Главна, после ќе ставам прашање да кажам прво што барам од ниви. Добро. Главна основна работа да биде македонски напредок на секое поле. Најглавно, најважно, да прекинат договор за прекрастување. Имаме име. Неразумно е да пазарат за наше вековно древно исконско име. Македонија не е вчерашна. Не е нова, ниту стара. Не е долна, горна, ниту средна, за да ја прекрстуваме. Македонија не е северна, јужна, западна, ниту источна. Макар што македонците се вртат кон исток,
значи се вртиме кршицом се, стоиме за света молитва, за чест слава на еден Господ, зашто што сме господови. Поздрав, порака до македонската власт повторно, да го вратат знамето македонско. 16 златни зраци, царски македонски символ на животот, да развие високо на сите ярболи, да се сплоти родот мој македонски. Македонската власт да не се подиграват, да не се мајтапуват, да не понижуват македонци. Ние не сме граѓани, не сме чикма јаболка трета класа да ни претворат комина. Не сме играчка да ни кошкаат од ќош-ќош, да ни уважат само за гласачки лист. Ние македонци сме, древни архаички македонци. Постоиме од првнина до векнина. Ние древни македонци први создадени од природна сила, од светиот дух. Еден Господ всеможен, добронамерен, благороден, даровит. Ни создаде да постоиме, да живееме човечки без омраза, без гнев, сите заедно. Со братска любов. Не сме заткарпатјанци. Мајмуни дарбинови. За нас не важи сказна, приказна, празна, лажовна. Нашата македонска историја затемелена е на здрава основа, врз света вистина. Нашите усни закорамени од бигор не знаат да компонираат лажна прокламација. Нашето срце луто, рането, било од куршум, било од јад, било затруено, не умее да люби неправда клета. Нашите очи со бигорни солзи се дават. Не сме грци, албанци, срби, българи. Не сме ни тајани, ни никакви други. Тие се нови измислени народности, држави формирани на наша македонска земја. Поправо сета планета земја се викаше Македонија. Ја парчат, ја делат, се отказа од свој македонски корен. Заборавија кој се, што се, од каде доаѓаат. Мајка си не признаваат. Македонци, против македонци војуваат. Брат на брата си копа очи. Тоа е најголема трагедија. Трагедија на сета планета. На таа наша планета, земја, на пет континенти, Европа, Америка, Африка, Азија, Австралија, не постои место ненатопено македонска света крв. Мајка Македонија доживеа големи маки страданија, студена крвава војна нетивна, до денешен ден крварат раните на јунаците, раните на борците што падна в бој не рамен. Векови крвават раните на мнозина невиновни миролубиви македонци, клани, драни, набиени на кол заради македонштината во душата што си ја носат. Уште се дигат пареа од пот и крв пролејана по зандани, по карцели, по грозоморни мачилишта, од најмал град Ресен, до злогласно и дризово. До грозоморен камен Лифостров, голи оток, место за заточение. Место за македонци, маченици на вековите. Остана траги незавејани, остана спомени незаборавени, остана бигор, чемер, катмер гради. До денешен ден не пресекна солзите бигорни. Мајка Македонија разделена, распарчена, плачит на својата горка судбина, предизвикана од македонци, луѓе, нелуѓе, крвници, джелати на родот свој. Лаком ненаситни, гладни за богатство, за пари, незавидливи, завидливи, зајадливи, преполни омраза, гнев, карволошни како зверови. Пара
паразити, крлежи, гниди, осквернена света земја. Простете, што морам да се изразам. Се одалечија одејен Господ. Се прилепија до врагот, на сите стрни градат вавилонски кули. Под труд тешка мака, народна печалба, јадат, крадат, живеат од денеска до утре. На журки, на селенки се собират, зборој не пребират, грозни кисели вицови прикажуваат. Убаво е да се насмееме, ама смешката да е, да може секој да ја проголтат, да е убава, да е вкусна. Место да заживеат достоинствено, честно, тие блудници белодински се продават за расипан живот. Апсолутно не мисля за Македонија. Ние сме деца на светлината, деца на сонцето. И горделива сум, се радувам што ради, телевизиската станица го носи името Македонско сонце, ако не грешам. Така е. Кој е вашето прашање? Уште да проговорам, уште малку, пуштете ме ако смеам. Дозволете. Ние, значи, како што реков, ние сме деца на светлината. Може да потврдат тоа нашиот соговорник Христо Поповски, Васил Илов, Бранко Сотировски, Петер Поповски, сета македонска научна фаланга, да не набројувам сите по имено, да не сгрешам. Секој човек што живее в Македонија, македонец е. Неспорно е да се представи друга народност. Сепак секој човек треба да разбери дека в Македонија живеат македонци. Власта да не спремат референдум. Да не се надеваат на победа. Референдум за името представува ужасна загуба, катастрофа, крај за татковината. Да референдум не дава никаква гаранција за иднина, туку пропаст. Директно прашање до македонскиот председател Ѓорѓе Иванов, до председателот на власта Никола Груевски, до сета политическа гарнитура, до сите македонски партиски представници. А партии имаме 300, не знам колку. Каков план? Каква стратегија имате за Македонија, за македонска иднина на политическо поле? Како ќе ја вардите Македонија без план, без доктрина, без младинци, без македонска војска, со уважение на срамен рамковен договор, со привилегија на некоја народност што потекнуват од македонци или некој дошлаци што дошле сега да прават неред во државата. А каде се другите народности? Иако постои еден, јас како единка македонка овде во оваа чуждина, ако барат сите, ке барам и јас, и мене ми се следува иако бидам единка. Значи, треба да има респект, почитание, простете, сгрешив купечки збор употребив, значи почитание да имат кон народот свој, кон сите. Македонија е македонска земја. Според вас, каква разлика има име и народно постоење, идентитет? Затоа што многу пати слушам, ќе бараме згодно име да не гиба твој идентитетот. Јас ќе речам о нашето постоење, по македонски. Јас сметам дека само безимени би биле да не гибат ништо во нашиот идентитет. Какво име скроите за Македонија, што не повредуват македонско битие? До која ќе се ладите со вентилаторот најар бол закачен? Простете, морам да речам, го крстив ти така ќе си останиш. Вентилатор е, немат значение, немат македонска историја, немат ништо. Еден цртеж е детски што го му текна некој и го закаче на и го урна нашиот символ македонски. Така. Кога ќе се свестите дека политиката не е блудница. Блудници се расипани политичари, поединци разбира се, подани
страници за кървави пари. Дали знаете дека македонскиот јазик е главна компонента, жив сврзник за родот мој македонски? Так. И не треба да го мелезите. Кога ги се помакедончите, пред народот да говорите по македонски јазик, не на македонски. Зошто се раѓаме, одиме по мајката, одиме по јазикот, јазикот е создаден пред нас. Со првиот човек македонец, Господ му даде јазик, значи ние одиме по тоа, не на. Кога ќе изгласате закон, строга заштита за сето македонско древно археолошко богатство, кога ќе забраните тугинци, комши или преку комшиите некој од, да сега простете ми што ќе речам, од Хрватска или од, или од Италија да дојди да, да прави тренген археолошки на сите археолошки локалитети. Значи да, кога ќе забраните да не надзираат во утробата на земјата македонска? Кога ќе воведите веронаука во секој училиште од основно до, на, до највисоко образование? Да се развие мозокот човечки, да не се закржларуваат како мајмун, да не веруваат по мајмунска теорија, туку да учат македонска историја древна, Господово свето писмо. Добро. Госпоже, втимо... Кога ќе изградите фабрики за прекамбини артикли, било лесно, било тешка индустрија, да се задоволит работниот кадар. Имаме луѓе, ентузијасти, вредни луѓе што бараат работа. А писат во некоја кафана со едно лижат цел ден едно пивце да го променат, да го поминат времето. Ама и тоа немат оправдание. Зошто не ода да копаат? Ако можете на лекарска, докторска диплома, не лекарска, докторска диплома, научна диплома, да се свиткат и со срп цел ден да живеат на температура од 35 или 40 степени. Може секој македонец да се свиткат и да работит. Секој млад човек, секој способен за работа. Зошто се срамат од работа? Не разбирам. Или така сум воспитана. Татко ми велеше и мајка ми, од работа нема срам. Кој се срамуваат од работа, нека гладуваат. Јас го практикувам тој збор. Благодарение на Господ што ми даде такви родители и такви совети што одобив. Господја Евтимова, ви благодарам многу што бевте гостин. Сега? Да. Со оглед дека емисијата мораме да... Уште едно специфично прашање, едно специфично прашање до социјалдемократските сојузници, што сака да постигна со идејата за македонска интеграција во Европейска Унија, со Стиена Кичма, Безарбит, како планираат да ја пазат Македонија, Господова земја света. И сега за ваков муабет, за публикација со тематика за Македонија, ќе се најди некои македонец и ќе речи, ти ми имат речено лесно било да се живееме в чуждина, да говориме за Македонија. Простете ми, господин Томич. Јас целам човек македонец роден, зачнат од света македонска крв, зарад Господов македонски дух, каде било да се наоѓат Македонија во Африка или на друга планета, што му го болит македонска рана, ќе подигне глас било денска, било утре, ќе се побунит, ќе заплачит. Имам една поема да кажам, ако имате време, ако не, ќе оставиме поемата, да, ќе ви се заблагодарам, бидејќи прв пат да стапувате во гласот на народот во овие 14 години, затоа ви дозволив толку време, бидејќи мисијата треба да реализираме и со други гледачи и соговорници. Ви благодарам долго на прекрасната ваша анализа што ја дадовте и големиот број прашања упатени до власта и до опозицијата. Ви посакам добро здраве и ви очекувам наскоро во наредните мисии, каде што ќе ги представите вашите поеми. Та беше директно од Мелбурн во живо, по Скайп, госпоѓа Катя Евтимова, која наистина еве долго години престоја во Австралија, но секогаш е во мислите и со душата во Република Македонија. Благодарам уште еднаш. Почитувани, благодарам господин Томич. Поздрав до сета македонска, до сета Македонија, до сиот народ, до сите народности, без
без разлика како се викаме, македонци сме. Овде во паспортот ми пишуваат австралијанка, ма јас сум македонка. Не е битно како се викаме, македонци сме, духот не е македонски. Бидете поздравени. Благодарам. Секој добро. Рекоме дека чиеме јавувања од другите делови во светот. Аристо Поповски го имаме во живо од Германија. Добро вечер, господин Поповски. Добро вечер. Еве, ве најавив во прашајте, во делот прашајте власта, прашајте опозицијата, да бидам искрен, ова е прва единствена емисија во Република Македонија од оваков профил. Затоа сакам вие да бидете првите јавувања и првите дискутанти кои ќе ги поставите контурите и да почнат и другите да поставуваат прашање. Но реков, аргументирани. Не сакам да бидат само манипулирани, инструментализирани луѓе кои само сакат да одработат на кои бедни и банални интереси. Господин Поповски, повелете. Добро вечер. Прво да ги поздравам сите гледачи на Гласот на народот. Благодарам. Воедно ви поздравам и вас, а и вашиот тим. Сакам да ги поздравам Ката Евтимова и Нестор Огинар, соговорници кои се во оваа програма. И што се однесува до грабежот кој е направен во Македонија, после распаѓето на Југословенската држава, Македонија е ограбена најповеќе од сите други држави. Значи, голем криминал е направен во државата. И тоа не е само случаен криминал, него тоа е плански криминал направен. Значи, нас треба да не биде јасно дека се тоа што се случи со поранешната Југословенска држава, значи, тоа беше припремено одамна и овие кои беа во тоа време на власт, ја искористија таа ситуација и направија огромен грабеж на народниот имот. Значи, сите фабрики, предпријатија и така натака ги фактички ги опљачка и ги продадува за бадава. Као божен бадава, у ствари тоа се земени големи пари. Ние мораме само да погледнеме, например, Лјупчо Георгиевски, кој дојде на власт, тој немаше ни одело да облече. А денес кај може е најбогатиот човек во Европа. Такви случаи имаме повише во Македонија. Значи, на власт највише, значи, најголемот криминал е направен во времето на СДСМ, кога тие беа на власт, ја ограбија целата имовина тогаш на македонскиот народ. Значи, фирмите си ги приграбија, си ги дава еден на друг бесплатно. Сите оние пари што беа народни, фактички, значи, народот што години во таа Југославија што ги заработуваше, едноставно ги снема. Така да денеска ние имаме доста голем криминал во Македонија и сега треба да се соберат сили во Македонија, кој што тоа се веќе се прави во Хрватска, Словенија, во сите другите поранешни Југословенски републики, се најдоа група од луѓе кои веќе работат на тоа да ги оптужат краците, криминалците, тоа се големи криминалци кои многу пари украдуваат својот народ. Исто случај е и со Туџман и Милошевиќ, кои заеднички имаа банка отворено и едниот имаше 45 милиарди долари на своје конто, другиот 50 милиарди долари на своје конто. И сега се водат постапци против нив, за да им се одземи имовината. Значи, не е важно кој кога крадел, значи целата фамилија ќе биде оптужена на Милошевиќ и на Туџман, ќе им се одземи целото богатство од кое го тие го стегнале со овие времења. Значи, тоа треба исто во Македонија да се направи. Тие луѓе што ја пљачка државата Македонија, треба да се да излезат пред суд, пред правдата. Значи, мора ние да соберем сили и луѓе да ги оптужиме, од и криминалците се знаат кои се. Тачно се знае кој што правил. Значи, треба само една комисија да формираме со која би го покренале ова прашање и во државата би требало тачно да се установи кој колку украл, што украл, и тоа огромен капитал е опљачка. Кој е вашето прашање? Добро, вашето прашање? Молим? Вашето прашање до власта, до опозицијата?
Моето прашене е, треба ли некой да поднесе кривична постъпка против тия криминалци? Значи барате... А, имаме некое судство в Македония, кои се уште луѓето се поштени, кои ги знаят сите тие закони, како ще и што и како е работено. Дай да видиме кои се тие што е опляшка държавата. Значи институтот да потекло на имотот. Пред суд. Значи да се имплементира и спроведе институтот потекло на имотот, така? Тачно е. Па не може еден човек кој дошел на власт не имал ништо, а сега има мултимилиард. От кај му се тие пари? Па дай да видиме колко заработувал тој, која плата имал. Па се знае пред на председател колко му е плата. Ако е криминалец, дай да го затвориме. Па без разлика кој да е. Значи да е обичен човек, ако крадел, дай да го осудиме. Значи треба да се најдат криминалците што го што опљачка државата, што и наштетија на народот. Значи ова сето тоа мора народот на крајот да го плати. Значи Македонија што моментално се наоѓа во таква ситуација. Значи не се криви народот, него криви се поединци луѓе кои се обогатиле на сметка на својот народ. Значи тоа денеска еден голем криминал во Македонија. Значи огромни фирми. Дури еден пријател мој, да не ве лажем, ми кажуваше дека дневно краделе од некоја си фирма за руда по 100 милиона долари дневно се крадело. И би сакал тој уште еднаш да го сретнам, да го најдем со него тој муабе, да го поновам уште еднаш да видам тачно да знам кој луѓе тоа го правил. Значи би ја би поднал дури пријател против него. Затоа што тоа се огромни пари кои они ги краделе. До вчера не знаевме дека и рубини има кај нас во Македонија. А и тоа се установи дека рубин, значи 50 години се обработувал рубин, најпознатиот рубин во светот, а ние македонци за него не сме ни знаеле дека постои во Македонија. Па некој ја крадел државата нон-стоп. Златото кој се вади од рудници, каде оди тоа злато, колку кила се, никој ништо не зна. Значи мора да се поведат такви постапци за да се откадат криминалците. Значи, време е некој да у Македонија веќе да почнат судовите да работат. Господин Поповски, благодарам многу. Значи ве сметам како дел на овој проект прашајте власта, прашајте опозицијата. Еве ги поставиме првите темели на оваа емисија. Мислам овој дел во гласот на народот, значи ќе оди секоја последна среда во месецот, значи тоа се народни прашања кои се патуваат до власта, до опозицијата. Благодарам уште денешка за вашите прашања, значи да се имплементира и спроведува институтот потекло на имотот. Е прашањето на господин Исто Поповски. Вечерва сме во Њујорк, таму сме во на Ист Ривер, кај точно во резиденција во станот на Нестор Огинар. Добро вечер или да добро вечер во Америка, таму некаде околу 16 часот. Добро вечер Нестор, како и да е. Да не должам многу бидејќи времето ни е драгоцено. Добро вечер. Добро вечер. Тука е ладно, меѓутоа тмурно е бидејќи надвор врне снег. Бе поздравувам господине Томич, вас и вашите слушатели и гледачи не само во Македонија, туку широм светот. И би сакал уште на почетокот само да напоменам дека идејата за една ваква емисија на вашата програма Гласот на народ е одлична. Меѓутоа, заедниот пат би сакал во вашето студио да имаме представници и на власта и на сите опозиции, за да може диалогот да биде многу посоодветен и поверен. Да не биде дека меѓу нас говориме. Ние имаме представници македонци од македонското историјаништво. Може би тие ќе треба да биде тука, ми тоа јас советувам, еве бака може ми и гледачите ќе се согласат. Во идната емисија, кога го имаме овој форум, нека бидат представници од власта и од опозицијата, бидејќи опозицијата не е само една, тука има повеќе. Че влезе во записникот, професоре, и ова ќе го пренесам и до власта и до опозицијата, дека побарање на граѓаните, на гласот на народот, би требало да бидат присутни во вечерашната емисијата «Прашајте власта, прашајте опозицијата». Повелете, која ви се вашите прашања до опозицијата, односно во власта? Јас имам премногу прашања за да можеме да ги третираме во една ваква емисија. Се надам дека ќе се најдеме и друг пат на овие бранови. Секако. Прво сакам да апелирам преку вашата програма и до власта, и до опозицијата, да се вплотат, ако ништо повеќе, околу идејата за одбрана на македонското вековно име. Името е нешто што мора да ги надминува сите партиски и други влијанија.
И мојата порака прво ќе оди до сите во Македонија политички партии, до сите институции. Никој нема право од Македонија и од македонскиот народ да прават арена во која ќе се пресметуваат со своите лични, партиски, етнички или било какви суети. Македонија му припаѓа на македонскиот народ, да е држава, и власта е само извршител, да не речам и слуга, на гласачите на македонскиот гласач на македонскиот народ. Тоа морат да го разберат и да заборават на личните и на етничките, уште еднаш ќе повторам, и на партиските претпутувања. Македонија е нашата партија, за која што сите треба да се залагаме за нејзиното добро и утре. Професор Огидар, во контекст на сите овие случувања, имајќи факт дека господја Евтимова исто така се надоврзува со вашиот став за и околу името и каде што вели стоп за никаков референдум, дека тоа само ќе и наштети на Република Македонија, истото упатува критика до Социјалдемократскиот сојуз да не се поигрува со судбината на Македонија, ставајќи се во функција дека ќе биде таа која ќе го модифицира името само да се врати на политичката сцена. Господот Христо Поповски од Германија, од името на македонците од Германија, упатува порака за и околу преиспитување на имотот на сите политички субјекти од независната ден денеска, односно да се применува институтот потекло на имотот. Еве, вам ви дадо простор да упатите уште некои прашања и анализи, имајќи факт дека сведоци сме на една шармонијада, да речам, за мене еден циркус максимус од опозициониот лидер кој искача со денови и упатува некакви пораки за некакви бомби. Видовме денодамна дека пукна бомба, но во нивните собствени раце. Бомбата пукна во Охрид. Дали македонскиот народ заслужува оваква политичка провиниенција, без разлика која да е политичка партија, особено во опозицијата, која треба да биде максимално професионално ангажирана во делот на дефинирање на политички амбиент и да биде корективна власта. Од друга ситуација имаме политичари кои денеска се мисли во опозиционен блок ни најмалку размислуваат за еднината на Македонија, ставајќи го името на Македонија и натаму на Дарабан, да речам, или да речам во еден котел со цел да едноставно направат секакви играри и секакви чорби, да не речам посански лонци од Македонија, и не само тоа, вклучувајќи ја и доведувајќи ја во една дестабилизациона ситуација. Ниту македонскиот народ, ниту Македонија не заслужуваат да бидат третирани веќе 23 години од сите партии на начинот на кој што се третирани. Да почнем сега од актуелнава опозиција, односно СДСМ, бидејќи таа се чини дека е трн во око во јавността. Лично би ги прашал нив, ако веќе одам на прашања кон опозицијата на СДСМ, кога имате намера да се вратите назад во собранието? Вашето место, господа, е во собранието. Ние мораме да разбереме дека надвор од собранието нема никакви решенија, освен решенија кои што водат кон се уште поголема дестабилизација на македонската држава. Ако тоа ви е целта, тогаш нема да ја постигнете, бидејќи македонскиот народ тоа нема да дури. Меѓутоа, ако не ви се целта да бидете модификатор и коректор на владата, ако не ви се допаѓаат одредни работни закони, начин на кој што глава влада функционира и оваа партија, тогаш вратете се назад во парламентот за оние места за кои што сте биле избрани и за кои што, за жал, се уште се плачени од македонскиот буџет, од буџетот на македонскиот народ. И почнете внатре во тие законодавни тела да ги решувате прашањата горечки. Со закани, со уцени, со употребување на метафори и детски игри како продање на бомби од едната или другата страна. Ништо нема да постигнеме, само ќе му дозволиме на оние внатрешни и на дворешни непријатели, како што денес, односно вчера, е и ликот на господинот Бутарис, граначалникот на Солун, на кого што ние самите со нашите делби и разделби му даваме само муниција, не само нему, туку на Пол Волкерс, на Бейли, на сите други, да нарекуваат како сакаат и да прават од нас што сакаат. Значи, време е за нив да се вратат назад. И уште едно прашање предодам на другите. До оваа опозиција, а и до сите други опозицијски партии, кој конечно е вашиот став во однос на одбраната на името? Дајте ги вашите црвени линии. Немојте да се криете.
за судбината на македонскиот народ, со тоа што ќе кажете дека вие ќе одите заедно со она што ќе го донесе партијата на власт која што е денес. И јас сакам да подам порака исто така и до албанските партии. За жал, ние сме единствена држава во светот која што имаме етнички партии. Ги прашав, односно ќе ги прашам нив. Господа, кога ќе почнете да ја третирате Македонија како ваша држава? Македонија е ваша држава. Вие сте дел од македонскиот народ. Македонија не е држава на албанците или на косоварите. Вие живеете во оваа држава. Вие должите лојалност и верност на оваа држава. И вие од неа треба да барате да ви се створат услови за работа. А не да ја покривате половина од нашата македонска територија со вашите знамења и да барате од вас да одиме кон федерализација, што конечно би било и разнебитување на македонската држава. Јас сакам да речам уште нешто. До овие кои сте сега на власт. Време е вие, господа, на власт. Исто така, да покажете малку повеќе доблез до односа на извршувањето на вашите функции. Време е да престанете да го употребувате и злоупотребувате македонскиот јавен простор за расправи и за оптужувања меѓу вас и најголемата партија СДСМ. На крајот на краиштата, има толку многу горешки и актуелни прашања, господине Томич, кои што оваа влада се уште ги нема решено. Да не го одам сега назад за името. Јас барам од ними да изгледат со јасен став, бидејќи се чини дека со последната средба на Метью Нимис преди две недели во Нјујорк, дека македонскиот, односно грчкиот спор околу името е дојден до чоршокот и дека треба да ни кажат на нас македонците и во Македонија, ширум светот, која е сега нивната програма и стратегија за конечно решавање на ова, ако веќе ја имаат. Не смеат да се кријат за референдум, затоа што знаеме дека референдум ние македонците тоа не смеат да го дозволиме. Се чув со повеќе луѓе, пред да ви се на вашата програма, се чув и со луѓе од Македонија. И сакам да упатам еден апел, сигурен сум дека и вие и вашите гостодите тоа го чувствувате. Ви се чини дека вие во Скопје посебно сега се давите од смог, се давите од еколошката катастрофа која што се има наметнато во повеќето градови на Македонија. Ја прашувам македонската влада кога ќе се завземе со одговорна работа за решување на такви проблеми кои што се од витална екзистенционална важност за здравјето, за животот, за иднината на македонскиот човек, на македонскиот бацаш, на македонското бебе, на македонската младина. Тие се проблеми кои што морат да бидат многу по-супериорно решавани и многу побрзо и пресе решавани отколку тоа дали зае прави бомба или не прави бомба. Ако ме прашате мене, јас сум го кажал тоа и повторно ќе речам. Господинот Заев за мене бил и останува шарлатан кој што не заслужува да биде дел, односно на чело на таква партија на СДСМ. Јас се надевам, господине Томич, дека членовите на СДСМ и членовите на ВМРО ДПМН сепак наоѓаат во себе доблез да ги припаѓаат на тие партии, меѓутоа пред се како македонци. Јас сум сигурен, господине Томич, дека во СДСМ по широкото членство се исто толку патриотски настроени македонци колку што се македонците и во партијата ВМРО ДПМН. И не смееме да дозволиме одредена недорасната монумента на изживеани провинцијални личности, како што се Заев и други, да се живуваат со тоа што ќе ја тераат целата партија да биде заложник за нивните лични партиски односно суети. Професоре, благодарам многу за вашата истрпна анализа и вашите прашања. Професоре, со ова ќе заокружам емисијата, со оглед дека, како спомнав, и денешниот празник Свети Јован Златоуст. Им го чести да ми имен ден на сите кои го носат името на Јована, Јордана и така натаму. Еве утре е апостол Филип, кој навистина е голем празник. И исто така му честитам имен ден на вашиот син кој го носи името на Филипа. И исто така и ќе зијам за право да му честитам и роден ден од на мојот син Ѓорги, кој навистина заслужуваат како голем македонци. Навистина да продолжат да работат во тој дух, во тој правец за Македонија. Која е вашата порака до... Да на крајот, не знам, ако имаме уште минут-два време, да речам, една од моите пораки до власта, дали би било ова сега или било која друга, ќе речам вака. Македонскиот народ од секогаш ќе застане со, до и за било која власт што ги застапува македонските национални интереси. А за оваа власт посебно имам порака, ако веќе го возобновија големиот македонски историски идеал на Александар како наш предок, тогаш нека се однесуваат како Александар во односот на светот, бидејќи
светот знае да цени, ако ние самите не се дефинираме, никој нема да не дефинира. И на крајот ќе ви подам една порака од мојата сопруга во врска со одбраната на името, која што ми рече вака. Не сакам да слушам дека било когаш, било кој и насом би помислил дека ќе го мени името. Ако некој тоа го прави, или кога ми кажува дека ќе ми биде мене кум, Америка, или Британија, или Европа, или Грција, е исто како да сака некој да ми го откорне чедото од мојата утроба. И според тоа, господине Томич, апелирам не само до вас, до сите македонци, да се обединиме во одбраната на името, да го извадиме на љубавото и од оваа власт и од опозицијата, затоа што тие се тие што сме ги избрали. Меѓутоа, тие се исто така тие кои што може да заминат во заборавот на историските страници. Ако не се однесуваат според уставот, ако не се однесуваат според закретбата што ја дале, кога биле избрани со слободниот глас на македонскиот народ. Благодарам многу, професор Уштенешка. Благодарам за вашите пораки, вашите прашања, вашите анализи. Благодарам и на господин Ристо Поповски, на Ката Ефтимова од Австралија. Почитувани, значи ве замолив, нека биде на добра молба од моја страна до вас. Отворени ви се портите. И ви реков, наредната емисија е последната среда во декември. Ќе реализираме за живи и здрави. Очекувам да бидат тука представниците на политичките партии. Ови наши тројца пратеници од диаспората ќе бидат и натаму наши соговорници, нашите парламентарци во гласот на народот. Очекам во студиото да ми дојдете јавно упатив порака, апел до заинтересирани интелектуалци да дојдат, да бидат партиципиенти на овој наш парламент. Имајте уштеничка професори, благодарам. Убаво здравје вам и на вашето семејство. Почитувани и убава вечер. Ви посакувам добри мигови со програмата на телевизија Сонце. Гледајте репризата во 14:05 утре и секаков понеделник во истото време со топ тема и со прекрасен соговорник. Пријатен вечер.